Откако два месеци интензивно го крчка во сопствената кујна, Кавадаречкиот театар на публиката вчера и го понуди на тацна своето ново чедо, претставата „Ужасите предизвикани од пасивно пушење“. Работена по текстот на Небојша Ромчевиќ, а во режија на харизматичниот Јордан Витанов, претставата е вистинска комедија која ја исмева европската бирократија во која толку многу во денешно време се колнат сите балкански политичари. Актерската екипа овој пат беше исклучиво машка, со само една женска кратка Skype видео презентација. Кај актерите на сцената можеа да се забележат дури три генерации. Средната генерација со главна улога. Диме Коцески повторно беше брилијантен во улогата на главниот лик Атанас. Неговата сценска гестикулација, текст исполнет со вулгаризми и сочни пцовки, го одржуваа духот на комедијата во оваа претстава. Одлична беше и помладата генерација на сцената, овој пат застапена со Диме Боцев и Видан Станоев. Беспрекорно ги исполнија сите задачи на режисерот Витанов, но и на самата сцена. Станоев дури успеа да се клонира уште плус два лика и буквално одигра три улоги. Актерските ветерани Љупчо Настов и Коле Колев, овој пат како морално, сценска и инспиративна поддршка на помладите, му дадоа посебен шмек на финалето на претставата. Сѐ што би напишал понатаму би било вишок и беспотребно. Затоа едноставно имате одлична препорака да ја погледнете новата хит претстава на Кавадаречкиот театар и самите да се уверите дека сѐ што е погоре кажано е само скромна вистина. За крај, само ќе цитирам дека конечно дојде време да се сменат работите и наместо актерите да и се поклонуваат на публиката, публиката треба да им се поклони на актерите, затоа што аплаузот е премалку за луѓето кои од љубов кон градот ја чуваат честа на Кавадаречкиот театар.